Првиот контакт со джез музиката Обама го имал кога неговиот татко, кој одвај го познавал, го однал на неговиот прв джез концерт на Дејвид Брубек, околу Лу Хавај во 1971 година. Тогаш не го разбрав настанот, но за 10 годишно момче концертот беше спектакуларен. Се навлеков на оваа музика. Овој настан настапи суперзвездите од музичката индустрија, како што се Арета Френклин, Стинг, Дајана Кроул и Херби Хенкок, амбасадорот на добра волја на УНЕСКО, чија што идеја доведе до создавање на Меѓународниот ден на джезот. Господине председателе, пред вашето заминување од овалната соба, сакам да кажам дека многу ве цинам и ви благодарам за вашето лидерство. Настанот се одбележува во целиот свет и ја нагласува моќта на джезот како сила за слобода и креативност, кој промовира меѓукултурниот диалог преку почитување и разбирање и ги обединува сите луѓе од светот. Со одбележување на овој настан во целата област на Вашингтон ќе се организираат повеќе од 50 бесплатни концерти, вклучувајќи ги настаните во Дупонт кругот, Смитсонијан, Центарот Кенеди и повеќе метростаници. Во изминатите години, градови домакини на Меѓународниот ден на джезот беа Истанбул во Турција во 2013 година, Осака во Јапонија во 2014 и Париз во Франција во 2015 година.